Знак на надеж дека државата се грижи за високото образование и за вработените во оваа сфера. Со ваков печаток излегува од Сојузот на синдикати на УКИМ од денешната средба со представници од Собранието на Македонија како основач на универзитетот. Средбата беше одржана во рамките на деветиот ден од процесот на помирување, откако владата остана глува на нивните барања за овозможување повисок стандард. Како што кажа помирувачот, од председателот на Собранието добиле ветување дека до крајот на месецот ќе биде подпишан новиот колективен договор, од кој наставниот и ненаставниот кадар на УКИМ очекува зголемување на платите за по 25% во следните 4 години. Се усогласуваме за финансиските средства обезбедувањето, кое што нешто не зависи од него. Значи, волјата истиот ја има да го подпише колективниот договор уште денеска, меѓутоа не е поентата, како што и самиот изјави, да се подпише нешто кое што не би можело во целост да се спроведа. Успеавме да дојдеме до ветување дека конечниот договор ќе биде подпишен најдосно до 29 декември, со тоа што на следната средба на 9 декември ќе имаме средба со министерот за финансии, да видиме како стои нивното размислување и просторот по однос на нашите барања за 25% покачување во наредните 4 години. На постапката на помирување меѓу Сојузот на синдикати на УКИМ и Собранието и предходеше борба на синдикатите за правата низ институциите изминативе 2 години, а во јуни се одржа протест пред ректоратот, на кој вработените на универзитетот изразија револт од ниските плати во однос на колегите во регионот, лошите услови за работа и недоволните средства кои се вложуваат во научно-истражувачката дејност.